Штипскиот универзитет Гоце Делчев слави 10 години од основањето. Иако најмлада, оваа високообразовна установа се наоѓа на високото второ место на листата на државни универзитети во државата. Во текот на оваа деценија на УГД се запишале околу 30.000 студенти, но студирањето не е така лесно, па до дипломи дошле околу 15% од запишаните. Бројките до сега издадени дипломи не минуваат 3.500 дипломи кои се издадени на УГД во првиот цикл на студии, околу 500 дипломи на вториот цикл на студии и имате некаде околу 5-60 дипломи на третиот цикл на студии. Значи, станува збор за една млада високообразовна установа која со сите проблеми кои ги има во себе, со сите недоречености што ги има во себе, со незаокружената кадровска структура на универзитетот, мислам дека сепак добро се носи со сите предизвици на времето во кое живееме. За квалитетот на образованието и стручниот кадар најдобро зборуваат оние за кои УГД постои, студентите. Можам да кажам дека сум една од многуте задоволни студенти кои што ги започнаа своите студии на овој универзитет со цел да изградат својата кариера после завршување. За тоа допринесоа многуте професори на овој универзитет кои што со целост се залагаа да го дадеме ние најдоброто од себе. Сите свои успеси, статистика и планови УГД ќе ги презентира и одбележи од утре па се до наредниот четврток, преку голем број на активности. Тоа се значајни настани во културата со настап на повеќе врвни и еминентни уметници. Значајни настани од делот на спортот, традиционалната трка, велосипедска трка низ улиците на градот Штип. Во секој случај и на крајот, реков, она академија која ќе биде одржана на 23 во 19 час во Домот на културата Ацо Шо. Во наредниот период главна цел на институцијата ќе биде внесување на млади професионални кадри. Имаме потреба од ангажирање на поголем број на млади во делот на наставниот процес на УГД, ако сакаме рапидно да го зголемиме квалитетот на образованието на УГД. Значи, во делот на вежбите, во делот на изведувањето на вежбите, на работа со студентите, нас ни се неопходни, реков, можеби во овој момент и 200 соработници. Инаку во склоп на УГД денес работат 12 факултети и три академии, со повеќе од 100 студиски програми во трите циклуси на студии.